Универзитетското радио и универзитетската телевизија продолжуваат со разговорите со деканите на факултетите и академиите при Универзитетот Гоце Делчев, со цел да ги приближиме понудите и она што е интересно и актуелно за средношколците кои што се во завршна година, да ја препознаат својата иднина на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Наред е Технолошко-техничкиот факултет, кој што има свои студиски програми кои што се интересни и актуелни, ќе биде така и во текот на оваа година. Наш гостин на Универзитетското радио и Универзитетската телевизија е професор доктор Винета Сребренковска, декан на Технолошко-техничкиот факултет. Деканке, добре дојдовте во нашето студио со цел да ги представиме студиските програми на факултетот. Како гледате на она што се случува во последната година, например, на самиот факултет, и интересот на студентите кои што се запишани и интересот на средношколците кои што очекуваме да се запишат? Добар ден, благодарам што денес сум ваш гостин и што имам можност да кажам неколку зборови за нашиот факултет. Значи, Технолошко-техничкиот факултет веќе постои 7 години, значи ова ќе биде 8 година како запишуваме студенти и можам да кажам дека интересот за нашиот факултет и препознатливоста на нашите студиски програми е веќе препознатлива кај идните студенти што доаѓаат на нашиот факултет и бројот на студенти кои што ги запишуваме од година на година на некој начин се стабилизира на една бројка која што и реално ја очекуваме да биде да располагаме и да работиме со толкав број на студенти со оглед на тоа и што како со кадар располагаме на самата на самиот факултет. Така. Дали самиот Технолошко-технички факултет на Универзитетот Гоце Делчев Штип е практично потврда на тоа што последните години се форсира како да се свртат малку студентите од обществените науки кон техничките? Па, целта на формирањето на овој факултет точно во овој регион е за подобрување и за можност за создавање на кадар за она што е потребно за текстилната индустрија, која што е точно концентрирана во источниот регион на земјата. И како идеја се покажа дека навистина е оправдана, со оглед на тоа што навистина ние имаме голем број на студенти кои што се запишуваат на тие насоки поврзани со текстилната индустрија. Она што се промовира дека техничките науки треба да бидат поатрактивни за студентите, мислам дека секако има некаков аутпут кај идните студенти, бидејќи навистина бројот на студенти што се запишуваат на техничките факултети е во еден пораст од година на година. Значи, интересот постои не само за Технолошко-технички факултет и за сите технички факултети, веќе интересот и менталниот склоп на идните студенти е ориентиран да избираат некој од тие технички факултети. Да ги представиме студиските програми кои што во моментот се актуелни, акредитирани и на кои што веќе имаме студенти. Значи, Технолошко-технички факултет, како што напомена, формиран е пред се за целите на текстилната индустрија и за создавање на кадри за тој дел за таа индустрија во рамките на оваа држава и во рамките на овој регион, со тоа што самиот факултет отпочна со насоката текстилно инженерство, меѓутоа како ние растевме како факултет формиран во рамки на овој универзитет, така нормално се проширивме и со одредени насоки. Сега имаме модифицирана насока, освен текстилно инженерство, насока за текстилни дизајн и менеджмент, и имаме уште една насока која што исто така нуди добра можност за вработување и здобивање сознаење на студентите, а тоа е насоката за нови технологии и материјали. Почнавме со текстилно инженерство, но со оглед на тоа што има промени во текстилната индустрија, моравме да направиме промени и да адаптираме студиски програми кои навистина ќе бидат прифатливи за студентите, а истите тие пак ќе ги профилираме во кадар кој што ќе биде корисен за индустријата за која што се наменети тие студенти. Од таа причина е создадовме оваа модифицирана насока текстил дизајн и менеджмент со цел нашите идни студенти да бидат истовремено да можат да работат и на уметничкиот дел, да дизајнираат облека, да изработуваат и да бидат способни да увлегуваат во процесите на менаџ и организирање на самото производство во рамки на текстилната индустрија. Каков е моментот на луѓето кои што работат во текстилната индустрија од аспект на реакции во врска со студиските програми? Дали се консултирате практично со текстилната индустрија во државава за тоа што е потребно во иднина? Не само во моментот, туку и онака како што се развива оваа индустрија во иднина?
Па, секако дека интеракцијата меѓу факултетот и индустријата мора да постои, особено кај нас на техничките факултети, бидејќи ако ја немаме таа интеракција, не знаеме што да правиме со нашите студенти, како да ги ориентираме. Значи, постојано сме во контакт со многу текстилни предпријатија во регионот и секако дека правиме модификации на одредени студиски програми, не на студиски програми, поточно на предметни дисциплини во рамки на студиските програми, со цел да одговориме на барањата на текстилните предпријатија. Значи, текстилните предпријатија, текстилно инженерство, класично, не постои, за жал, значи, нашата индустрија е таа која што ја имаме. Буквално, нашите текстилни предпријатија се повеќе ориентирани кон конфекционирање, изучување на проектирање на тие производни процеси во конфекционирање, дизајнирање, значи истовремено со конфекционирање и заради тоа внесовме повеќе такви предметни дисциплини во тие програми и секако подкрепено со некакви софтверски програми да можат студентите кои што ќе бидат идни инженери да одговорат на барањата на тоа што е од текстилната индустрија. Дали во моментов се размислува за нови студиски програми? Дали имаме нешто што е во процес во моментот? Во моментот не само што размислуваме за нови студиски програми, него интензивно и работиме на нови студиски програми. Можам да кажам, може би не на нови студиски програми, него на модификација на постоечките студиски програми. Со цел да обезбедиме одржливост на единицата, значи ние мора во континуитет да правиме некакви апдейтови на нашите студиски програми за да бидеме атрактивни и да одговориме на барањата на самата индустрија. Па сега сме во фаза на подготовки на нови елаборати за реакредитација и во тие нови елаборати всушност повторно ќе ни постојат тие студиски програми, може би под различни имиња, со многу модификации во зависност од барањата на текстилната индустрија. Студентите треба да имаат и пракса. Тоа е можеби најважниот дел, бидејќи се инсистира посебно во овој дел, колку имаат можности практично да работат и да го почувствуваат тоа што би го работеле во иднина по завршување на факултетот. Да, точно, значи на техничките факултети без пракса не сме ја постигнале крајната цел. Кај нас воведена е пракса од самиот почеток, но на почеток може би немавме таков сериозен пристап, но како одминуваат годините, тоа го согледуваме и ние, наставниот кадар на факултетот, и се повеќе и добиваме и одговор од индустријата, односно отвореност да ни ги прими нашите студенти за практична настава. Така да во новите програми кои што ги предвидуваме, обавезно ќе имаме практична настава која што исто така ќе биде вреднувана со кредити. И студентите ќе бидат мотивирани да покажат знаење, да научат и да бидат од самиот почеток до крај на студирање да се соочат со самите производствени процеси, значи не само што тоа како теорија го добиваат од нас, да видат како изгледа во пракса и на тој начин да обезбедиме после 4 годишно студирање студентот како да има поминато една фаза во производство и да може да се вклучува како инженер во производствените процеси, во индустријите. Ми се чини дека во последно време внимание предизвикува и оваа насока за текстил дизајн и менеджмент, посебно дизајнот, со оглед на тоа дека многумина можеби на прв поглед сваќаат дека само ќе работат во производство, меѓутоа ова е една изворено креативна работа која што се покажува преку учество на многу и модни ревии, на настани кои што се поврзани од тој аспект. Колку е значењето овде и колку е потребно да имаме такви кадри, колку се заинтересирани студентите за овој дел? Па точно како што кажавте, имаме голем интерес за овој дел. А програмата е точно формирана бидејќи класичното текстилно инженерство на некој начин и го немаме. Значи повеќе индустриите бараат инженери кои што ќе бидат спремни да одговорат и во областта на дизајнот и во областта на конструктивните елементи на самиот текстил. Така да имаме интерес за оваа студиска програма, дополнително ја формиравме таа студиска програма да можат дипломираните инженери да си најдат и само вработување. Тоа значи дека веќе ќе можат да отвараат свој студија каде што ќе ги дизајнираат и изработуваат. Не може да биде добар дизајнер ако нема добра систематична основа за изработка на некаква облека. Значи, секако дека се пред се инженери тие студенти што излегуваат од оваа насока, но со одредена нота на развој на уметничката компонента за да го створат моделот не само конструктивно, него да изгледа и естетски убаво, а дополнително се внесени одредени предмети да можат и сами да организираат производства, да ги знаат
основните комуникацијски вештини, значи она што треба менеджерски основи на менеджерско раководење на една фирма, така да сметаме дека тој профилиран кадар ќе може да повеќе во ова флексибилно време на промени да се снаоѓа него класичното текстилно инженерство. Затоа правиме се и сега во наредната реакредитација, правиме модификација и на класичното текстилно инженерство да биде повеќе ориентирано кон побарувањата на пазарот на трудот. И се разбира, интересно е за оние кои што би сакале да студираат некои практични работи околу местото кај што ги следат предавањата, административните работи, како е организирана наставата на Технолошко-техничкиот факултет? Значи, организирани сме со сите можни ресурси со кои што располагаме да бидат имплементирани. И студентите настојуваме се повеќе и повеќе да бидат вклучувани во некакви активности, кај што пак ќе можат и да го покажат тоа што го научиле и да го применат и да имаат некаква сатисфакција за тоа што го изработиле. Значи, не само тоа што имаат класична настава, практичната настава се одвива во рамки на текстилната индустрија, секако дека има разни манифестации каде што ги вклучуваме, проекти од тип на модни реви, на одредени настани, гледаме да сме присутни во овој регион, секаде каде што има можност за наша присутност со некакви модели изработени, креации од самите студенти, да покажат она што умеат и што знаат, без разлика од каков карактер е настанот. Дополнително, значи, нашите студенти се вклучувани во многу проекти во кои што и ние аплицираме. Во моментот сега имаме подпишано договори за Еразмус програма, па ќе гледаме да направиме поголема мобилност на студентите на други студиски програми со сличен карактер, на други универзитети, со цел да се размени искуството, да се видат каде се, да се измерат нивните знаења, можности, практични искуства, со цел да се спојача самодовербата и да знаеме дека сме створиле кадар кој што навистина е добар. Значи, Еразмус програмата е важна за студентите, меѓутоа дали факултетот сам има соработка со сродни установи од оваа област и од странство, па за размена и на кадар и на студенти? Да, значи во моментот во фаза сме на подпишување на договор за размена и на кадар и на студенти, се разбира дека со универзитети и факултети кои што имаат сродни студиски програми, бидејќи тоа е основа за да може да се разменуваме. Студентите треба да престојат семестар, два, во зависност од самиот договор што ќе го направиме, исто така и наставниот кадар, али тие семестри треба да се ефектуираат во нивното вкупно студирање, не да биде изгубено време и енергија, а да не биде вреднувано со одреден број на кредити. Секако дека мора да има сличност на студиски програм. Така, и битна работа, бидејќи станува збор за студенти кои што размислуваат и за стипендии. Стипендирањето секогаш оди од оно што го дава државата. Меѓутоа, дали секторот стопанство, текстилната индустрија во држава е расположена и сака да инвестира во студенти кои што потоа би имале предности при вработување? Па, во преговори сме со многу текстилни предпријатија и очекуваме дека ќе имаме стипендирања на одредени студенти, но и самите текстилни предпријатија секако дека ќе стипендираат студенти кои што имаат некакви вредности кои што можат да бидат измерени во смисла на повисок успех, поголем просек, значи во зависност од тоа од која година ќе отпочне стипендирањето. Значи тоа секако го правиме и секогаш се трудиме да обезбедиме, значи стипендија со тоа да обезбедиме иднина за нашите студенти, бидејќи тоа ни е нас одржливост на нашата единица. Но дополнително универзитетот, како мислам дека никој друг универзитет во државата, сепак има еден сегмент каде што обавезно води грижа за нашите студенти, особено за добрите студенти, така да и на нашиот универзитет веќе отпочнати се конкурси за стипендирање на студенти. Нашите студенти можат да се јавуваат и дополнително да добијат, односно да добијат стипендија и од самиот универзитет за во текот на нивните студирања. И сето тоа да го стимулира и успешноста на студирањето, бидејќи зависи од тоа колку ќе бидат успешни и колков ќе биде нивниот просек. Која е вашата проценка за потребите од кадар кој што го произведе од Технолошко-техничкиот факултет, односно на крајот на краиштата можностите за вработување на самите наши дипломирани јас, студенти? Јас искрено да ви кажам, сум многу голем оптимист и очекувам дека нашите студенти и идните студенти што ќе запишуваат дека секако ќе го најдат своето место во некој од индустриите каде што можат да се вработат. Особено тоа што сега тука во регионот имаме и многу такви индустријски зони кои што се отвараат, мислам дека кадрите секако ќе си го најдат своето место. Но основно за студентите, што тие треба да го сватат, дека треба да знаат и да научат нешто и да покажат знаење за да бидат понатаму
прифаќани во индустриите каде што треба да го покажат своето знаење. Значи, треба и самите студенти, ние нудиме максимално, им сме отворени максимално, како никогаш досега што не бил наставен кадар универзитети и факултети, наклонети кон студентите. Значи, тие ни се лоцирани на прво место. Но, самиот систем, од секој студент бара да и тој вложи во неговиот ментален склоп да има дека треба студентот да дојде тука и да научи нешто. Значи, ние го нудиме, самиот кредит трансфер систем овозможува полесно да се движи студентот на системот, но и студентот мора да свати дека мора да научи, да биде препознатлив по некое негово знаење во самите индустрии. До сегашните дипломирани студенти, за среќа, се сите вработени, работат во текстилните индустрии, може би и во други типови на индустрии. Тоа ни е голем, да кажам, бенефит со кој што можеме да се пофалиме и очекуваме дека идните студенти што ќе дипломираат, ќе најдат своје место во рамките. Тоа е препорака во секој случај, да, за да се запишат. Освен на ваков начин презентирање на можностите, дали факултетот технолошко-техничкиот планира да отиде меѓу самите средношколци да презентира што е понудата, кој е начинот на промовирање пред нив во периодот пред уписите? Во текот на цела година се промовираме, значи тоа апсолутно не е на прво место. Бидејќи сепак сме млад факултет и очекуваме се повеќе и повеќе да не препознаваат матурантите. Значи тоа го правиме секоја година, го правиме и ова година обавезно, значи секако ќе бидат посетени средните школи, ќе бидат објаснети содржините на нашите студиски програми, ќе се презентираме на начин на кој што можеме дополнително ги повикуваме и студентите да дојдат во просторите, да ги видат условите на студирање. Веќе имаме дисперзии во Штип, имаме дисперзии во Прилеп, значи отпочнати ни се активности самоиницијативно и во рамки на Университетот, така да кампањата за промовирање и препознатливост на факултетот секогаш е отворена и постојано работиме на тоа. Така, ќе ви благодарам за разговорот. Посакувам да бидат задоволни студентите од она што го имат како услови на факултетот, меѓутоа и вие и кадарот на факултетот да биде задоволен, затоа што на таков начин се препознава дека сте направили нешто добро, се разбира. Секако. Благодарам уште еднаш. Благодарам и јас на вас.